Гевгелиската болница остана без анестезиолози. Откако болничката управа вчера експресно им додели отказни решенија на двајцата лекари, болницата итните операции ќе ги препраќа во Струмица. Во следниот период пак ќе се направи распоред и анестезиолозите од повеќе болници од околината ќе дежураат во Гевгелиската болница. Еден анестезиолог ќе држи 24-часовно дежурство, што според анестезиолозите кои ги контактираше Канал Вис е огромен недостаток, бидејќи на операциите е потребно присуство и на втор анестезиолог во случај на компликации. Гевгелиската болница нема ниту гинеколози. Тројцата што дежураат во Гевгелија се вработени во Струмица. Директорот Јованов призна дека болницата има дефицит на специјалисти во сите области, но проблемот бил што долги години немало праќано на специјализација. Не, ние немаме ниту еден гинеколог. Сите тројца гинеколози се вработени во Струмичката болница, а само работат кај нас. Имаме недостигна педијатри, невролози, физикална терапија, клиничка биохемија. Пардон, се извинувам. Скоро сите области за тоа што има еден вакуум период од едно десетина години уназад. Значи, јас сум директор 9 години, од пред тоа на 10 години не се испратен на специализација. Ниту еден специјалист од оваа болница не е бил на специализација. Недостаток на специјалисти има и во Струмичката болница. Во моментов на детско одделение работат само тројца педијатри. Проблем со специјалисти следните неколку години ќе има и на гинекологија и хирургија, бидејќи неколкумина од сегашните лекари ќе одат во пензија, а нема доволен број специјализанти. Според информации на Струмичката лекарска фела, на Струмица и се случува масовен одлив на мозоци. Последните неколку години од градот се оцелиле над 30 дипломирани општи лекари, кои што заминале на работа и специјализација во Западна Европа. Струмица е единствена поголема болница во југоистокот и според местоположбата, но и гравитацијата на населението. Лекарите велат дека треба да стане клинички центар. Но сепак за една таква трансформација потребни се услови и капацитет кои во моментов таа не ги исполнува.